И еден коњ да има човек, ќе може да го употреби за да привлече туристи. Така размислува Демир Сефери, собственик на фамилиарна биофарма на Шарпланина. Наше природно богатство со голем потенцијал, но со недоволно развиен екотуризам. Па ние нудиме све што ми производиме. Сместена среде шума, биофармата е мал екосистем. Храната се произведува од стоката и живината што таму се одгледува, но и од тоа што селаните ќе го донесат од планината. Боровници, билки, такви работи за чаеви, за такви работи за све, за туристите и производот од нашите овци што имаме ми 500 овци и 20 крави. После долго време работење во странство, Сефери пред 20 на години се решил да се врати и да создаде основни услови за привлекување гости. Прво патот го направив ја. Купив багер еден. 15.000 евра го купив багерот. На фармата има и автентично етно ресторанче, со огниште и со маси во куќата и низ дворот. Секој од фамилијата има своја улога во малиот екобизнис. Гладниот готвач 2 снае се овде. 2 снае, тие работат натре и 2 синови, пошто 2 ги имам во Швајцарија, и 2 синови и децата сега нараснаа и тие служат све. Стариот фармер укажува дека прогласување на Шар-планина за национален парк е клучно за развојот на тамошниот туризам во текот на целата година. Ако државата нуди надвор, значи, нуди дека има нешто овде, и ние ќе имаме, и државата ќе има, и ќе доаѓаат туристите. Тоа би значило и враќање на печалбарите во напуштените села. Ваква природа тешко ќе се најде на Европа и по некое место, друго место, знаеш. Тие кога ќе дојдат овде, ќе има и за државата, и за населението, и за све. Екотуризмот е во подемни светот. Шар-планина со својот биодиверзитет и бескрајни пространства е речиси неограничен потенцијал, но има уште многу да се сработи. За Гласот на Америка, Тоше Огњанов.